Почитувани граѓани, ова е деловникот за работа на Собранието на Република Македонија, кое ВМРО-ДПМНЕ најчесто го носеше сам, без консултации, без консензус, по нивна волја. И во тој деловник што го носеле така како што сакаат, еве што пишува. Во текот на седницата, не се кажува ни кога, не се кажува ни под кои услови, во текот на седницата, сега, по предлог на претседателот, на предлагачот или на пратеник кој го поддржуваат најмалку 10 пратеници, еве ги, 62. Собранието без претрес, Собранието без претрес одлучува по секој предлог. Не може да одлучи дали ќе одлучува или не. По секој предлог се гласа за измени во редоследот на претресот. И тие сите додавки што сега си ги додавате, ги нема во деловникот. Овие пратеници ќе дискутираат кога ќе дојдеме на таа точка. Овие ќе реплицираат кога ќе се вратиме на таа точка. И затоа нема потреба од нервоза, која мене ми е сосема јасна. Самите сте го збибериле тоа што сега го жнеете. Меѓутоа, сакам да искористам оваа прилика да побарам итно, бидејќи стои без претрес, да се гласа за конкретен предлог поддржан од 10 пратеници. Патем речено, вчера не знам дали ја следевте дебатата во Европски парламент за тоа што се случува во нашиот парламент. И сега ќе ви прочитам неколку реченици кои денеска курирците за џабе се обидуваат да ги представат како мислење на некакви Соросови лобисти. Пазете, ова се мислења кои ги добивте од партијата чиј гостин беше Груевски кога отиде со скап роуминг на Малта. ИПП, Европската народна партија, вели да се почитуваат изборните резултати, да прекине тактиката на одолговлекување на изборот на спикер. Велат вашите сестрински партии, вашите партнери, најблиските луѓе, и порачуваат на ВМРО-ДПМНЕ: нема оправдување за ова влечење на процедурата. Парламентот не смее систематски да се опструира од ВМРО-ДПМНЕ. Или, што би рекол еден, не може демократија да важи само кога ВМРО-ДПМНЕ победува на изборите. Почитувани колеги, дури и последниот обид, денешното блокирање, да се правда со нечие молчење, ќе ве потсетам дека беше резултат не на одлука на ДУИ, туку на договор помеѓу Груевски, ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Самиот Груевски во Вистината за Македонија вели вака: да си го пуштиме денес законот за бранители, а пред да дојде на гласање ќе го паркираме. Почитувани пратеници, ви апелирам, не дозволувајте Груевски повторно да ве паркира. Ве молам, господин Мисовски Горан има процедурално.